Локалната самоуправа на Кочани веќе ги планира трошоците за инфраструктурни и капитални зафати за наредната година. Во делот за изградба и реконструкција на локалните патишти и улици е предвидено дека на општината ќе бидат потребни близу 30 милиони денари. Во програмата, што беше усвоена и од страна на Советот, покрај редовното одржување на сообраќениците, зацртано е да се направи доасфалтирање на улиците Скопска, Петар Синадинов и 555, како и два крака од Вера Которка и други помали улици со должина до 150 метри во Кочани. За овие активности планирани се 11,5 милиони денари. Исто така, во програмата е влезено и асфалтирањето на улиците Карпошово во Станије и Асном во населбата Оризари, како и пробивање, прочистување рицко-планински патишта и тампонирање на улици, за што ќе се наменат 13,5 милиони денари. Останатите пари се за учество на општината со своји средства во проекти за кои ќе се добијат донации. Според градоначалникот Илиев, освен за улиците кои се влезени во програмата, се размислува и за изградба на други, како што е спојувањето на генерал Апостолски и Лазар Стоименов во Оризари с улицата Енгелсова во Кочани или меѓу местното население позната како Пазарски пат. Тоа е една од најкритичните улици, за таа за жал немаме проект, јас лично се заинтересирав, немаме проект и задача на службите е што е можно побрзо да изготвиме проектна документација и ќе конкурираме веднаш во Министерството за транспорт и врски. Инаку од Светска банка е одобрена донација од околу 4 милиони и 300 000 денари за реализација на улиците Карпошово во Станије и Јасном во Оризари. Дополнително, за оваа намена, Општина Кочани треба да обезбеди близу 2 милиони денари. Во план е и финансирањето на изградбата на улицата Кресненско во Станије, под услов ако се обезбедат доволно пари во буџетот. Дополнително, преку Агенцијата за финансиска подршка во земјоделството и руралниот развој, ќе се аплицира за средства за изградба на патишта до 1 километар во руралните подрачја, за поврзување на селото Горно Градче со Кочани, како и за изградба на пристапен пат до манастирот Добра вода.